Toto kažem na gledači da kaj ima. Vo prilepe vago. Kaj kaj ima? Vo prilepe vago. Kada vo prilepe? Na motosobi. Ti ga vodiš? Malko, ja malko, ti sam ja. Malo ti više ja nego ti. Nego ti. Ja, imam tu naši odčekaj da mi padne kad cigala. Ajde, kaži zdravo za gledači. Pozdrav. Evo, negovata mašina, evo, načale mašinata i spremni smo. Mi krećemo. Krećemo. A možda i nećemo. Možda i nećemo, kje vidime. Dokazam. Ajde, pali. Znaješ da trneš, ne li? Ne. Kumpuk prvo i... Trgaš. Ajde da vidimo. Ajmo. Прилепе баго, се наоѓаме тука со тато, кажете да нешто. Кажувам дека треба да преминеме улица на зелено. На зелено, да. Треба се да се забавуваме на мотособи. Така е. Ќе се пиели? Ќе се, се пие. Не се пие. Пивце, едно, две пивца се дозволени. Така е. Повеќе, не. До 0,5. Од 0,5. Газ. Роденден без торта не е роденден. Торта без аплауз не е торта. Браво, аплауз!
Хајде сите! Слободно може да водите апарати, сликајте, ова не се пропушта. 15 години мотоклуб Рисови, не ги броим, а ние во ковидот е неважно. Знаете, на роден ден се пее она песнана. Happy birthday to you. Ајде сите! Happy birthday, dear Rissovi. Happy birthday to you. Аплоуз! Ова ќе падни, ама ајд, кајде. Епи, десно, десно! Ите слабо палиш и жариш. Тоа е покажи дипломата. Благодарница у ствари. Благодарница на Војни на Сонцето Велес. Еве си зема и благодарница Војни на Сонцето е во знамето. Како си задоволен? Презадоволен, ми почитува полицајецот. Секој им честно организаторите обрнаа внимание и на нас. Кажи ми како си помина и феноменално. Одлично. Ајде чао.